Председателе, јас ќе се обидам на кратко да дадам една рамка на мои лични разбирања на тоа за измените на законот и дозволете да се дозволам да кажам дека граѓаните треба на оваа тема да бидат особено внимателни, бидејќи ништо од тоа што го кажавте не е точно. Ајде вака се. Мислам дека целото ова законско решение кое што во моментов се носи, за кое што разговараме, е усогласување со два претходни закони кои што се особено интересни. Ова е моje разбирање нешто. Прв е законот за реорганизација на органите на државната управа, за кој што и вие гласавте, со 88 гласа се донесе, за кој што суштинската промена помеѓу другото, вие знаете, бидејќи бевте и председател на собранието, неколку пати досега во рамките на извештајот на Европската комисија ни укажуваа како држава да го намалиме бројот на корисници на буџетска линија од прва линија. Тоа значи дека ние требаше да направиме една реорганизација и со текот на годините кои што доаѓаат, буџетските корисници од првата линија да ги намалуваме, односно да ги правиме органи во состав на министерствата, бидејќи имаа замислено така од Европската комисија и во Сигме извештаите дека тоа треба да функционира на начин на кој што ќе има пирамидален систем. Каков е тој пирамидален систем? Министерот да обмислува политики, агенциите да ги спроведуваат, агенциите да ги конкретизираат, а инспекторатите да ги спроведуваат да ги контролираат на терен. Тоа беше суштината со Зород. Имено тој закон, како некој кој што е лекс специјалис, наметна нова измена на еден закон кој што се вели Закон за инспекцијски надзор. Во 2024 година тој закон беше донесен и таму, исто како за овој, така и за другите инспектори, се наметнаа дополнителни обврски. Овој закон за кој што ние разговараме во моментов не е ништо друго. Повторувам, не е ништо друго, ниту некакво право се загрозува, ниту се зема некаква уставна или законска можност на било кој да практицира или да постапува согласно своите надлежности. Овој закон, овие неколку страници за кои што ние денеска разговараме, е исклучиво во насока да можат вработените таму да ги реализираат своите обврски, односно да може институцијата да ги реализира обврските кои што ги има кон вработените. Од аспект на тоа дека некој може да се меша во работата на таа институција не е точно. Ве молам, видете ги последните измени од Законот за инспекцијски надзор, кои што беа усвоени во 2025 година. Надлежноста за месечно утврдување на инспекцијските надзори ја има директорот на инспекцијскиот надзор. За годишната и 6-месечната програма тој мора да се договори со министерот, но во месечниот план за каде тој директор ќе изврши надзор не може никој да му се меша освен тој самиот. Сега каде настана проблемот и зошто, се извинувам уште една минута само председателе, се надевам дека колегите ќе ми дозволат. Каде настана проблемот? Во законот од 2024 година се пропушти можноста да обврските кои што ги има инспекторатите како правно лице ги превземе самиот инспекторат, односно министерството, за да може да исплати плата и за да може тие набавки кои што се склучени и обврските кои што ги имал како посебно правно лице да ги реализира до крај. Ништо повеќе од ова не се додава или не се одзема. Имено за граѓаните да знаат, кога можете ова да го отворат на веб страната на собранието, ова е текстот на законот, ги упатувам на втората и третата страна, особено на третата страна, каде што ќе си дозволам само уште кратко неколку секунди да прочитам еден дел кој што е внесена и членовите се сосема јасни. Вика вака: на 3.2.2025 година донесени се дополнителни измени на Законот за инспекцијски надзор, службен весник број тој, согласно кој во членот 8 јасно е дефинирано дека вработените, опремата, инвентарот и другите движни и недвижни ствари, документацијата, вклучувајќи и архивата, побарувањата и намирувањата на обврските, средствата за работа, како и сите права и обврски кои произлегуваат од склучените договори на инспекцијските служби се превземаат во министерствата, во чии рамки продолжуваат да работат како органи во состав без својство на правно лице. Од тие причини, а поради очигледната неусогласеност и недоследност на сите веќе споменати законски решенија, меѓу кои Зородо и ЗИН, особено од аспект на позицијата на инспекторатот и својството на правно лице, вработените во инспекторатот се соочуваат со сериозни проблеми во функционирањето на инспекторатот, исплатата на платата и другите функционални нешта. Токму тоа е суштината на законот. Ништо повеќе и ништо помалку. Благодарам председателе, се извинувам на сите колеги за што го пробив време. Благодарам јас.